Луис вика вака: „Тука се обидувам или на ова место се обидувам да го спречам секој кој ќе го каже тоа безумно нешто кое луѓето честопати го кажуваат за него. Подготвен сум да го прифатам Исус како голем морален учител, но не го прифаќам неговото тврдење дека е Бог. Тоа е едно нешто кое не смееме да го кажеме. Човек кој е само човек и ги кажал работите кои ги кажал Исус, нема да е голем морален учител. Или тоа е луд, на ниво на човек кој тврди дека е варено јајце, или е самиот ѓавол од пеколот. Или овој човек беше и е Синот Божји, или е лудак, или е уште нешто полошо. Можеш да го занемариш како безумен, можеш да го плукаш и да го убиеш како демон, или можеш да паднеш пред неговите нозе и да го наречеш Господ и Бог, но ајде да не зборуваме патронизирачки бесмислици за него како голем човек и учител.“ И С.С. Луис заклучува и вика: „Сепак мене ми е очигледно дека тој не беше ниту лудак, ниту злотвор и последователно, колку и да ни е чудно или страшно или неверојатно, морам да го прифатам мислењето дека беше и е Бог.“